Средното медицинско училиште во Штип како резултат на енергетската и економска криза добива 4 пати повисоки сметки за електрична енергија. Директорката Марија Николик, која беше гостин во нашата емисија Zoom Анализа, вели дека и покрај тоа ситуацијата е стабилна, бидејќи немаат долгови и редовно ги подмируваат обврските. Во однос на мерките за помош од владата пак, заклучува дека колку се реални ќе се види на следните сметки. За жал, сметките за електрична енергија, како и во сите институции, така и во училиштето, се големи. Ако со анализата која направивме пред покачување на електричната енергија, гледаме дека за 4 пати е зголемена вредноста на сметките. Ние како училиште добро се справуваме, немаме долгови, редовно си ги плаќаме сметките за електрична енергија. Со нафта имавме за овој период, сега веќе склучивме договор со компанијата која што, односно економскиот оператор кој ќе не снабди, очекуваме за десетина дена веќе да ги наполниме резервоарите во училиштето. Спасот од кризата Николик го гледа во поставувањето фотоволтаици. Евентуалната реализација на ваков проект е во координација со општината која формираше и дуел за производство и продажба на електрична енергија, во рамки на кој се планира поставување фотоволтаици на кровни конструкции на одредени јавни институции. Мое лично мислење дека решението за електричната енергија е во фотоволтаичните системи, кои во координација со општината имаме некои, мислам, општината дава подршка, има идеја и сметам дека таа идеја, доколку се реализира, ќе биде спас и за училиштата и за сите институции кои се под локална самоуправа во градот. Владата предходно објави мерка за снабдување на училиштата со електрична енергија по субвенционирана цена од 95 евра за мегават час, што според Министерството за образование и наука е од голема поддршка за непречено организирање на наставата со физичко присуство во училниците. Како што додаваат оттаму, со ова училиштата ќе создаваат значително помале расходи во општинските и државниот буџет, со што се зголемува сигурноста дека воспитно-образовниот процес во училиштата ќе продолжи да се реализира непречено до крајот на годината.